Според Правилник за стандарди и нормативи за урбанистичко планирање, просторот наменен за паркиралиштата за јавна употреба и обезбедувањето на потребите за паркирање за градежните парцели се уредува со урбанистичките планови и урбанистичко-плански документации. Минимален број на паркинг места за планираните намени на земјиштето и градбите се определува на начин што за стамбени згради во централни градски подрачја следува едно паркинг место по стамбена единица, а вон централни градски подрачја на 80 метри квадратни од вкупно изградената стамбена површина по едно паркинг место. Според Законот за домување, градба со намена домување во стамбени згради, како и градба со стамбено-деловна намена, со 10 и повеќе станови, треба да биде проектирана и изградена така што најмалку 3% од вкупниот број на места за паркирање во паркинг просторот на овие градби треба да бидат наменети за лица со инвалидност и треба да бидат обележани со соодветна хоризонтална и вертикална сигнализација.